Јас пред се можам да го искажам своето задоволство што конечно се растераа сите магли околу случајот Фени и денеска Фени е завршен случај, прв во историјата на Република Македонија успешно завршен стечај со потполно исплатени сите доверители и во активен стечај компанијата продолжи да работи. Практично вчера или завчера, не знам точно, судот ја потврди стечајната, односно ја затвори стечајната постапка и се надевам дека Фени ќе има сериозен допринос во економијата на Република Македонија, поготово што новите стопанственици, односно сопственици, најавуваат и отварање на втората линија, која што би го дуплирала производството во Фени, а тоа ќе значи дуплирање на приходот на Фени, односно на нивната економска активност, зголемување на бројот на вработени, а секако значи и значително влијание во бруто домашниот производ на Република Македонија. Јас очекувам дека тоа ќе биде една стабилна компанија. Од она што јас го добив како информација, веќе денеска просечните плати во Фени се над 500 евра, како што владата и вети. Практично програмата почна од таму да функционира.